Спасе Антевски подготвува уште една нова песна која ќе се најде на неговиот нов албум со авторски песни. Тој се надева дека албумот ќе биде готов во текот на годинава. Еј, пуста печалба, еј, земја далечна, еј, пари проклети, дали дома ќе се вратам, Боже, кажи ми. Периодов му е послободен, па времето го користи за гостување низ медиумите. Пејачот Спасе Антевски работи и на нова песна, а се надева дека годинава ќе го заврши неговиот нов албум со авторски песни. Па, во моментов малку имаме повеќе време, морам да кажам, и сакам ова тако малку послободно време, нели, овие месеци, февруари, март, додека се постите, нели, пред настапите, пред свадбите, сакам да го искористиме вака со гостување на телевизии. Исто сега имам една нова песна, почнам да работам, се надевам дека оваа година ќе го завршам албумот што го планирам веќе така подолг период. Јас малку брзам за да го издадам албумот оваа година, мислам дека ќе има осум песни на албумот. Сите се мои авторски, нема препеани песни, сите ќе бидат мои песни и се надевам дека ќе завршам оваа година. Спасе и Екстрим Бенд од Велес деновиве во Ин продукција ја промовираа нивната заедничка песна со наслов Пуста печалба. Гурбет појде, дома не си дојде, ќе си умра.